Xiaomi пред известно време ги представи моделите од Redmi Note 15 серијата. Се работи за телефоните Redmi Note 15 и Redmi Note 15 Pro, а во редакцијата на Connect MK на тестирање пристигна најмокниот и најскапиот модел во оваа серија. Се работи за Redmi Note 15 Pro Plus 5G. Redmi Note серијата на Xiaomi со години е еден од најважните столови на кинеската компанија, особено на пазари како што е нашиот, каде што корисниците бараат што е можно повеќе за вложените пари. Со Redmi Note 15 Pro Plus, компанијата уште еднаш се обидува да ја помести границата на тоа што значи средна класа. Со голем AMOLED екран, масивна батерија, многу брзо полнење и камера со резолуција дури 200 мегапиксели. На хартија, Note 15 Pro Plus изгледа како телефон што веќе опасно се приближува до повисоката класа, но во пракса Xiaomi направи неколку компромиси, особено во делот на камерите, каде што овој модел има поинаква филозофија од својот претходник. Прашањето е, дали тие компромиси се оправдани и дали Redmi Note 15 Pro Plus навистина представува вистински апгрейд. Redmi Note 15 Pro Plus делува како уред што припаѓа на повисоката класа. Закривениот 6,83-инчен AMOLED екран, темките рамки и кожната задна страна му даваат премиум изглед, а чувството во рака е солидно и стабилно. Телефонот не е мал, ниту лесен, но тоа е очекувано со оглед на големата батерија и големиот дисплеј. Note 15 Pro Plus доаѓа во досега најиздржливо кукиште, а Xiaomi тврди дека е цврсто како титаниум, иако реално во него нема титаниум. Како и Pro моделот, Pro Plus е изработен од издржлив поликарбонат, односно стаклопластика, иако рамката многу убедливо имитира метал. Ултрацврстата стаклопластика на задната страна наводно е 10 пати поотпорна на удари, а екранот е заштитен со Gorilla Glass Victus 2 стакло, кое обично го гледаме само кај телефоните од премиум сегментот. Моделот што го имавме на тест доаѓа во мока браун боја, со задна страна обложена со материјал што наликува на кожа, и токму оваа варијанта остава особено добар впечаток во рака. Наместо класично стакло, задниот дел има потопла и помека текстура, која не собира отпечатоци од прсти и нуди подобар грип при користење без футрола. Освен што е попрактична, оваа завршна обработка му дава и порафиниран и посериозен изглед на телефонот, кој повеќе потсетува на премиум уред отколку на типичен представник од средната класа. Читачот на отпечатоци сместен под екранот е поставен пониско отколку што би сакале, а распоредот на копчињата и отворите е стандарден. 15 Pro Plus моделот поседува стерео звучници и фиолка за 2 нано SIM картички без поддршка за мемориски картички. На прв поглед, Redmi Note 15 Pro Plus делува како логично продолжение на минатогодишниот модел, но во суштина станува збор за уред која менува филозофијата на серијата во одредени сегменти. Новиот модел носи поголем екран, значително поголема батерија и побрзо полнење, како и понов процесор, но истовремено го губи и телеобјективот што го имаше неговиот претходник. Тоа значи додека Note 15 Pro Plus е помокен, поиздржлив и попрактичен за секојдневна употреба, во фотографскиот дел нуди поинаков пристап кој повеќе се потпира на висока резолуција и софтверска обработка отколку на оптичка флексибилност. Покрај визуелниот впечаток, Note 15 Pro Plus се истакнува и со својата исклучителна издржливост. Xiaomi овој пат сериозно се посветил на квалитетот на изработка, па така телефонот доаѓа со Gorilla Glass Victus 2 на предната страна и со цел сет на сертификати за заштита IP66, IP68 и IP69. Ова значи дека уредот не е само отпорен на прашина и потопување во вода, туку и на силни млазови вода под притисок, што е реткост дури кај поскапите модели. Redmi Note 15 Pro Plus ги заслужи своите 5 SGS звезди со докажаната отпорност на падови од висина до 2,5 метри, притисок и свиткување. За потребите на тестот, со тешко срце го фрлавме на разни подлоги, обидувајќи се да симулираме секојдневни ситуации. Уредот преживеа без поголеми траги на користење, а тестирањето на водоотпорност покажа дека може да биде потопен во вода на длабочина од 2 метри цели 24 часа без последици. Со други зборови, добивме смартфон кој со конвенционален и елегантен дизајн нуди надпросечна издржливост. Ако сте меѓу оние што не сакаат заштитна маска, иако и таа е вклучена во пакувањето, овој телефон е токму за вас. Во пракса, ова значи дека Note 15 Pro Plus е телефон што може без проблем да го издржи секојдневното користење, па дури и по некоја незгода, што е голем плюс за корисниците кои планираат да го користат уредот подолг временски период. Екранот е еден од најсилните адути на Redmi Note 15 Pro Plus и токму тука Xiaomi покажува јасна амбиција да понуди искуство кое може да се носи со премиум класата,
станува збор за голем 6,83 инча AMOLED екран со освежување од 120 Hz, кој нуди одлична острина, многу добра осветленост и живи и природни бои. Во секојдневна употреба, телефонот е подеднакво пријатен и за читање содржини и за гледање видеа, а високата осветленост до 3200 нита обезбедува добра читливост и на директна сончева светлина. Поддршката за HDR10+ стандардот Dolby Vision дополнително го подобрува мултимедијалното искуство и прави овој уред да биде одличен избор за корисниците кои многу конзумираат видео содржини. Закривениот дизајн му дава дополнителен премиум изглед, иако не секој корисник е љубител на ваков тип дисплеи од практични причини. Redmi Note 15 Pro Plus го придвижува 4-нанометарскиот Snapdragon 7S од четвртата генерација со 8 или 12 GB RAM и 256 или 512 GB интерна меморија, а се одликува и со Ice Loop ладење и Hyper AI 12 технологија. Ова не е процесор од врвна класа, но при реалното користење се покажува и како повеќе од доволен за секојдневната употреба. Станува збор за чипсет кој балансира помеѓу мок и ефикасност, што во пракса значи дека телефонот делува брзо и стабилно во повеќето секојдневни сценарии. Сите основни задачи, како отворање апликации, скролање низ социјалните мрежи, прелистување веб страници или работа со електронска пошта се одвиваат без застој. Мултитаскингот се одвива без проблеми, дури и кога во исто време има отворено повеќе апликации, што јасно покажува дека оптимизацијата помеѓу хардверот и софтверот е добро изведена. Кога станува збор за посложени сцени како игри, Note 15 Pro Plus не е телефон што ќе ги сруши сите рекорди, но сепак се справува многу подобро отколку што се очекува од уред од средната класа. Популарните наслови што не бараат највисоки графички сетинзи, работат течно и со рамномерни фреймови, а при геймингот не се чувствува значајно прегревање или нагли падови на перформансите. Дополнителен плюс е и контролата на температура. И при подолга употреба или при играњето игри, телефонот останува релативно ладен и не покажува агресивно намалување на перформансите. Xiaomi очигледно добро го оптимизирал системот за ладење, што значи дека перформансите се стабилни и предвидливи, без нагли падови кои знаат да бидат проблем кај некои уреди од оваа класа. Redmi Note 15 Pro Plus доаѓа со HyperOS 2, корисничкиот интерфејс на Xiaomi, кој што е базиран на Android 15 и во пракса нуди брзо, флуидно и визуелно модерно корисничко искуство. Интерфејсот е мазен, анимациите се пријатни и системот реагира брзо на сите команди, без чувство на тежина или забавување. Xiaomi очигледно има направено добар баланс помеѓу функционалноста и визуелниот идентитет, па HyperOS делува позрело и пополирано од претходните MIUI верзии. Се уште има одреден број прединсталирани апликации што нема да им се допадне на сите корисници, но добра вест е што поголемиот дел од нив може лесно да се избрише. Во целина, софтверското искуство е стабилно, брзо и доволно флексибилно за да ги задоволи и напредните и просечните корисници. Покрај екранот, еден од најсилните адути на Redmi Note 15 Pro Plus е и неговата батерија. Со капацитет од 6500 мАч, овој уред лесно издржува еден ден интензивна употреба, а при умерено користење батеријата може да достигне и автономија од 2 дена. Xiaomi за својата батерија користи силикон-карбонска технологија, што му овозможува да смести голем капацитет во прилично тенок профил, без да ги деградира перформансите на батеријата со текот на време. Камерите се веројатно најконтроверзниот дел на Redmi Note 15 Pro Plus. Главниот сензор од 200 мегапиксели на хартија звучи импресивно и при добри светлосни услови испорачува фотографии со многу високо ниво на детали, солиден динамички опсек и природни бои. Големата резолуција овозможува значително кропирање без веднаш да се забележи драстичен пад на квалитетот, што делумно го компензира отсуството на посебен телеобјектив. Сепак, токму тука се гледа разликата во филозофијата во однос на претходниот модел, бидејќи целиот зум се базира на дигитална обработка. До двојно зумирање резултатите се многу добри, но со поголемо зумирање постепено се губат деталите и се зголемува зависност од условите на осветлување. Во ноќни услови, главната камера успева да извлече солидна количина светлина, а ноќниот режим значително помага, но фотографиите често имаат помек изглед и поагресивна обработка на шумот. Ова значи дека резултатите се добри за оваа класа, но не се на ниво на поскапите модели. Ултрашироката камера од 8 мегапиксели е функционална, но не нуди ништо повеќе од просечно искуство, особено при послаба светлина. Селфи камерата од 32 мегапиксели
пак нуди сосема солидни резултати за употреба на социјалните мрежи и при видеоповици. Видео снимањето е стабилно и употребливо, но повторно не може да се споредува со вистинските флекшип уреди. Вреди да се спомене и обработката на фотографиите, која е типична за Xiaomi, но добро избалансирана во овој модел. Телефонот често избира малку по-контрастен и почист изглед на фотографиите, што ги прави веднаш подготвени за споделување на социјалните мрежи без потреба од дополнителна обработка. Redmi Note 15 Pro Plus е зрел представник на средната класа, кој што нуди одличен дисплеј, исклучителна издржливост, долготрајна батерија, ултрабрзо полнење и солидни перформанси. Истовремено, компромисот кај камерите, особено отсуството на телефото леќа, ќе биде фактор што дел од корисниците ќе треба да го земат в предвид. За оние на кои приоритет им е екранот, долготрајната батерија, издржливоста и целокупното користичко искуство, ова е одличен избор. Во целина, Redmi Note 15 Pro Plus останува еден од најдобрите и најкомплетни телефони во својата класа. Во време кога границата помеѓу средната и повисоката класа станува се понејасна, Redmi Note 15 Pro Plus представува пример за тоа колку далеку стигнаа овие уреди. Ова е смартфон кој што навистина нуди зрело и целосно користничко искуство и кој што за голем број корисници може да биде единствениот телефон што ќе им треба во следните неколку години. Сите модели од Redmi Note 15 серијата ќе бидат достапни на нашиот пазар по промотивни услови до 15 февруари или до исцрпување на залихите. Моделот што го тестиравме, Redmi Note 15 Pro Plus 5G, е достапен во мока, глешер сина и црна боја во две мемориски конфигурации со почетна цена од 27.999 денари со подарок Xiaomi правосмукалка G20 Lite.